Почитувани Димитар Ковачевски ден поскоро да го достави на гласање во парламентот прашањето за уставни измени, да се види дека нема мнозинство и да се распишат избори. Истовремено, до собранието да ја поднесе и потпишаната оставка. Со таков чекор, Ковачевски ќе си ја реализира оставката, партиските комисионери нема повеќе да земаат скапи хонорари, а државата ќе спаси пари од буџетот од натамошни крадења од власта. Почитувани наводните експерти кои што работат на измени без мандат од собранието се исполнувачи на партиски желби и идеи кои водат дури и до редефинирање на унитарниот карактер на Македонија. Ставот на ВМРО-ДПМНЕ е јасен, нема уставни измени под бугарски диктат. Тоа е и став на 90% од народот, тоа е и став и на дел од пратеници од СДС. Македонските евроинтеграции нема да се претворат во асимилација и бришење на македонскиот идентитет, култура и историја. Ви благодарам.